Половина година мандат на штипскиот градоначалник Благој Бочварски беше повод за пресконференција и фотопрезентација на ВМРО-ДПМНЕ. Денес правиме изложба на досега сработеното на градоначалникот Благој Бочварски во изминатите шест месеци. Од приложеното можеме да видиме дека во последните шест месеци тој прави само фотосесии, дава изјави, постојано се слика, а од неговите капитални проекти не видовме ништо. Капиталните проекти се тротоарот кај здравствениот дом, триаголничињата кај кафаната Мал одмор и лево од нас можеме да видиме исто еден таканаречен капитален проект Кадичка Жардонеричка. ВМРО не може да направи толку пресконференции колку што ние работиме на терен, возврати прозваниот Бочварски. ВМРО-ДПМНЕ не може да одржи толку пресконференции колку што ние можеме да сработиме инфраструктурни проекти. Само во овој дел кажав дека сме реализирале досега околу 7,4 милиони денари, средства вложени од граѓаните ги насочуваме овде за потребите на граѓаните. Сакам да им најавам дека обезбедивме средства за изградба на градинка во општина Штип прв пат после 30 години, дека започнавме со проектирање на гасификацијата која што тие 10 години со прст не помрднаа за да изградат една таква алтернативна инфраструктура и алтернативен извор на енергија за нашите граѓани, дека работиме на проектите за изградба на брана на реката Отиња, кои што ќе бидат готови, веднаш потоа ќе се зафатиме со реализација. Наредната недела ќе продолжиме со изградба на локалниот пат од Шешеверлија кон Кошево, кој што е 1 километар нов асфалтен пат, така што пресконференцијата им е промашена. Според Бочварски, со доаѓањето на СДСМ на власт, Штип станал еден од најзначајните градови во државата, за што се потврда и централните манифестации за Денот на МВР и Денот на Европската Унија, кои се организираа овде.